Četvrtočno izdanje na regionalnite vesti. Opština Гостивар започна со уривање на зидовите на повеќекатна зграда, за која велат дека нема соодветни дозволи и одобренија. Инвеститорот пак посочува дека општината постапува селективно. Утрово фирма ангажирана од општина Гостивар со полициска асистенција започна уривање на објект повеќекатница на улицата Средко Крстески во Гостивар. Локалните власти објаснуваат дека се работи за зграда која е изградена без соодветните дозволи и одобренија и дека претходно за објектот било донесено решение за стопирање на градбата кое не било испочитувано. Да, денеска општината имаше една акција за рушење на еден објект кој е целосно на дива, значи нема одобрење за градба, ниту има спогодба со соседот кои имат заеднички објект. Значи, порано бил упомен и со записник, и со решение за стопирање на работа, и со заклучок, и денеска ние само спроведуваме нашите акти, што имаше, значи, решение за рушење и заклучок за рушење на дива објект. Според образложението од градежната инспекција ќе се уриваат зидовите на објектот додека конструкцијата ќе остане. Тие рекоа дека за тој урбан блок од градот се очекува да има измени во деталниот урбанистички план, но инвеститорот не ги испочитувал забраните и избрзано продолжил со градбата на диво. Од локалната самоуправа нагласуваат дека борбата со нелегалните градби ќе биде бескомпромисна. Уште една вака апел или до сите инвеститори, значи да не почнат да градат без одобрение, затоа што од денеска, значи, трансицијата ќе биде нула за сите диви објекти. Инвеститорот на градбата не сакаше да зборува пред камера, но посочи дека општината постапува селективно. Ја руши неговата зграда, а низ Гостивар има стотина објекти кои немаат целосни дозволи и одобренија. Тетово ќе добие нов пазар во горниот дел на градот. Ќе биде лоциран во дворот на поранешниот воспитно поправен дом во тетовската населба Арабат и Баба Тече. Директорот на јавното комунално предпријатие Джелјал Цека вели дека со новиот пазар ќе се реши еден од најгорливите проблеми во горниот дел на Тетово, каде по улици и тротоари се продаваат на диво овош и зеленчук. Мислам дека во бившиот дом што наоѓа во Арабат и Баба Тече, значи, мислам дека е во финиш и тука планираме, значи, тој да го користиме како пазар 7 дена, значи, не е пазар само во четвртокот што ние ги користиме како тетовчани во патот кон Шапка и дефинитивно, значи, патишот што оди кон Шапка и кај Арабат и Баба Тече, значи, конечно, значи, да дислоцираме тука и сите луѓе што ги продаваат, значи, да оди во овде место. Истакна директорот на ЈКП Тетово, Джелјал Цека. Новиот пазар ќе започне да функционира во текот на наредниот месец. Според тие исламска заедница, мислам дека за во рок некој 20 дена треба да го пуштиме во употреба. Рече Цека. На диво во четворток, но и во другите денови во неделата, овошје, зеленчук, па и облеки и покушнина се продава по јавни површини од мостот на река Пена кај Горна Чаршија, се од Тетовската жичара, како и долш улицата која води до Тетовското Арабат и Баба Теке. Доделување на финансиски средства, помош и прифаќање на донации беа дел од точките на дневниот ред на денешната 23-та седница на Советот на Општина Тетово. Одлуката на Општината за доделување на помош и на денешната седница се донесе без предходни утврдени критериуми и правилници. Советничката група на ВМРО ДПМНЕ гласаше против доделување на финансиска помош за двата фудбалски клуба, со образложение дека покрај барањата на поголем број советници, праксата на општината и понатаму останува иста, да се доделуваат финанси без предходно утврдени критериуми и правилници. Како точка на дневен ред беше доделување на финансиска помош, меѓу кои се најдоа како предлози фудбалски клуб Дарданија и уште едно физичко лице. Ние и оваа седница, како и минатите седници,
бараме од Советот, односно од администрацијата, да изработи правилник во кој што ќе ги утврди критериумите според кои ќе се доделува оваа финансиска помош, затоа што на крајот на кришната се работи сепак за пари на граѓаните на Тетово, кои што нели, обштината ги собира преку даноци. Сметаме дека не е коректно овие средства да се доделуваат без никакви критериуми и затоа веќе втора година, значи поред, секоја седница бараме од администрацијата на градоначалникот да го утврди овој правилник, критериум, согласно кој ќе се доделува финансиската помош. Истакна Александр Велјановски, советник од ВМРО ДПМН Тетово. Председателот на Советот на Обштина Тетово Беки Мемети се согласува дека треба да се утврдат одредени критериуми и правилници. Се надева дека во иднина истите ќе бидат утврдени и ќе се земат во предвид при доделувањето на финансиска помош. Или треба нешто по-конкретно да се извои некој правилник на кој им се доделил средства, помош, значи финансиска помош, но меѓутим не може да се прави некоја точно некои точки, затоа уште немаме нешто конкретно, но би бил добро на завоиднина да ја имаме истата, пошто ќе биде и полесно и за комисијата, и за нас советниците и така натаму. Рече Мемети, беа донесени одлуки за прифаќање на донации, меѓу кои опрема за територијалната противпожарна единица Тетово. Имаме од Обштина Марија Греф од Данска, Корпорација Флориан, Велика Британија, и од наши сограѓани, кои што опремата ние више га ја користиме, значи некој време. И сам да кажам, значи, таа не е повеќе од потребна. Истакна представник од Товската територијална противпожарна единица. Се усвои предлог програма за изградба на спортска сала во основното училиште Андреа Савески Чичиш во Тетово. Значи, пошто тој дел не бил, значи, порано планификувано да се изгради сала, сега мора тоа земиште или тоа парцела што е под реден број 13450, значи да поминува во Советот за понатаму да тече постапката да иде до Министерството за образование или тие што ја изграда, значи, истата сала. Истакна Беки Мемети, председател на Советот на Обштина Тетово. На седницата беа донесени 15, вкупно 16 точки, кои беа предложени на дневниот ред. Меѓу нив беа финансиски извештаи на јавни предпријатија, измена и проширување на урбанистичка планска документација. Од детската клиника информираат дека е добра здравствената состојба на двете мали деца, кои синоќа беа пронајдени во заклучен автомобил. Денеска во присуство на мајката извршени се дополнителни испитувања и се планира да бидат пуштени дома. Во текот на ноќта и денешниот ден се задржани на обсервација. Реализирани се рутински лабораториски анализи, кои што се со уредни вредности. Децата во текот на денешниот ден се прегледани, се во добра обшта состојба и се планира нивно пуштање. Од МВР информираа дека децата, брат и сестра, биле пронајдени во автомобил во скопската населба Ново Лисиче. Соседите забележале дека дечињата на возраст од 7 и 4 години биле оставени заклучени во возилото, пошто ја повикале полицијата која ги искршила прозорците на автомобилот и ги извадила надвор. Децата биле пренесени на детската клиника. Полицијата го известила јавниот обвинител и се работи на расчистување на случајот. Меѓуопштинскиот центар за социјални работи ги згрижи децата кои беа вчера оставени во автомобилот во Ново Лисиче во згрижувачко семејство. Жител на Форино со неговиот автомобил насилно влегол во двор на негов соселанец, нанесувајќи му материјална штета. Полицискиот билтен бележи физичка пресметка. Вчера околу 10 часот и 30 минути, 37-годишник од гостиварското село Форино пријавил дека 38-годишен жител од истото село, управувајќи патничко моторно возило Мерцедес со гостиварски регистарски ознаки, насилно влегол во дворот пред неговата куќа и при тоа оштетил повеќе предмети, опрема и 20-тина украсни дрвца, пошто се одалечил од дворот. Набрзо бил лишен од слобода и задржан во полициската станица Гостивар за целосно расчистување на случајот.
Вчера околу 21 часот и 30 минути пред угостителски објект Чајджилница во гостиварското село Чегране бил нарушен јавниот ред и мир со меѓусебна физичка пресметка помеѓу 18 годишни жители. Тие размениле повеќе удари, пошто биле разделени од присутните во угостителскиот објект. Се работи на расчистување на случајот. Од полицијата апелираат да не се палат стрништа. Сите кои ќе предизвикаат пожар, ќе се соочат со законски санкции. Деновиве во Полог присутна е забележително зголемена раздвиженост на нивите, на кои интензивно се собираат градинарските и другите култури, како и во шумите, каде во Полнек се активности за сечење и транспортирање на огревни дрва. Поради тоа, а имајќи ги во предвид и последните пожари на отворен простор, пријавени оваа недела, секторот за внатрешни работи Тетово повторно апелира до земјоделците, но и до сите други, да бидат постојано внимателни ако се движат или работат во полето и посебно да не палат огнови, кои брзо може да се прошират, особено ако времето е ветровито. Затоа што вегетацијата е мощна сува и за миг можат да пламнат пожари со несакани материјални и други последици. На оние кои случајно од невнимание или намерно ќе предизвикаат пожар, уште еднаш им се укажува дека ќе се соочат со ригорозни законски санкции, односно ќе им се изготват соодветни поднесоци, со напомена дека зависно од видот на пожарот, околностите и крајните последици, за ова предвидени се и затворски казни. Секторот за внатрешни работи Тетово во континуитет превзема координирани превентивни и други мерки, навреме да се пресретнат можните причини за пожари, а во наредниот период, заедно со други институции, ќе бидат засилени и планираните контролни активности на поширокото подрачје. Ова дотолку повеќе што се најавува продолжување на сувото и релативно топло време за овој период од годината. Советот на јавни обвинители ќе започне постапка за разрешување на специјалната јавна обвинителка Катица Јанева. Председателот на Советот Коле Штериев по денешната седница изјави дека оваа одлука била донесена едногласно. Штериев посочи дека денеска или најдоцна утре извештајот ќе биде испратен до собранието. Тот едногласно одлучи дека се исполните услови за да започне постапка за разрешување на обвинителка Катица Јанева. За тоа да го направиме, Советот треба да изготви извештај со утврдена фактичка состојба и да го достави собранието до собранието на Република Македонија за да согласно своите надлежности собранието порака му ја продолжи постапката. Значи до овој момент, до сега едногласно одлуката дека постапка за разрешување започнеме и извештај да текне на денешниот ден. Ќе се обидеме да го завршиме, мислам, дека ќе успееме и ќе биде доста денеска или утре до собранието. Извештајот ќе содржи, пошто сме лимитирани да изнесуваме податоци, имиња, презимиња, ќе содржи еден сажеток кој ќе ги преслика еден дел од исказите кои според нас се значени за да собранието има пред себе утврдени факти за да може понатаму да одлучи да предложи до Советот разрешување или нема да предложи. Значи ќе содржи до според по наша оценка доволно податоци кои законот ги бара за да може да постапа собранието. Нема настава во училиштата во понеделник. Сонко станува на одлуката за предупредувачки штрајк. Во понеделник настава ќе нема во сите основни и средни училишта. Наставниците нема да ги примат учениците и нема да одржуваат настава. Од Сонк ги повикуваат родителите да им дадат подршка на наставниците. Синдикатот останува на истиот став, бидејќи и по вчерашната средба со министерот не се договориле да им дадат подршка на наставниците согласно со покачувањето на минималната национална плата во државата. До сегашните вкупно 10% покачување не се доволни според Сонк. Предупредувачкиот штрајк важи за понеделник. Сите наредни одлуки на синдикатот ќе зависат од реакцијата на МОН, вели председателот на Сонк. На Универзитетот Свети Кирил и Методи Скопје, денеска и утре е првиот рок за упис во прва година до дипломски студии во учебната 2019-2020 година. Исто така и уписите на Универзитетот Свети Климент Охридски Битола се на 29. и 30. август. Уписите на Универзитетот Гоце Делчев ќе траат до 2. септември.
Првиот уписен рок на Државниот универзитет во Тетово трае до 38.2019 година. Утре и задутре ќе се одржи 43-то издание на традиционалниот меморијален турнир во одбојка Бранко Хаджилјовски Чајка. Препознатливата тетовска спортска манифестација, традиционалниот меморијален одбојкарски турнир Бранко Хаджилјовски Чајка, годинава ќе има надпревари на одбојкарски репрезентации. Ова издание ќе се одржи во Скопје петок 30 и сабота 31 август. Најави организаторите од семејството Хаджилјовски, Агенцијата за млади и спорт, Одбојкарската федерација на Македонија и Сојузот на спортски федерации на Македонија. Оваа година 43-ти меморијален меѓународен турнир одбојкарски Бранко Хаджилјовски Чајка дефинитивно е на највисоко ниво од сите досегашни. Оваа година имаме чест и привилегија да бидат репрезентација од светски ранг нас, значи тоа е репрезентацијата на Бугарија, репрезентацијата на Белгија, репрезентацијата на Украина. И оваа година, со голема подршка од Агенцијата Млади и спорт, овој турнир ќе го направиме на највисоко ниво. Се надевам дека сите заедно ќе присуствуваме на убави надпревари и ова е посебна промоција на нашата репрезентација пред Европското првенство и затоа би посакал да публиката дојде во што поголем број и со тоа да дадеме максимална подршка на нашата репрезентација. Надпреварите ќе се играат во спортската сала Градски парк во Скопје. Распоредот на одигрување на надпреварите е следен. Петок, 30 август, силите ќе се ги одмерат репрезентациите на Украина и Македонија со почеток во 17 часот и 30 минути, а надпреварот меѓу Бугарија и Белгија истиот ден ќе се одигра во 20 часот и 15 минути. Наредниот ден, сабота, во 17 часот и 30 минути, ќе се одигра надпреварот за трето место, а во 20 часот и 15 минути ќе се игра финалето. Во 21 часот и 30 минути е затворање на турнирот. Македонската репрезентација со овој турнир ќе има завршна подготовка за Европското првенство, кој од 13 до 29 септември ќе се игра во 4 земји: Словенија, Белгија, Франција и Холандија. Ова е една увертира за Европското првенство кое што ќе се одржи оваа година во септември. Со тоа драстично помагаме сега кои нашите репрезентативци да влезат во соодветната потребна форма за Европското првенство, и од друга страна да им пружиме на нашите граѓани едно надпреварување, еден турнир кој што ќе биде како на еден начин увертира на сето она што ќе престои во месец септември. Ги поканувам сите љубители на спортот, сите љубители на одбојката, престојниот викенд да дојдат, да ги гледаат надпреварите, да уживаат во перформансот на нашите надпреварувачи, на останатите земји учеснички кои што ќе бидат на турнирот, и со тоа ќе секако ќе ја збогатат таа манифестација, да ги бодрат нашите надпреварувачи и секако со еден добар резултат да дадеме еден мотив плюс за престојното Европско првенство. Можам уште да потенцирам дека заеднички со Одбојкарската федерација, со лидершипот, со председател, секретарот, подпредседателот и сите останати успеавме да ја подигнеме одбојката, успеавме одбојката да ја дадеме еден сериозен импут кој што значи пред се многу и за одбојкарите, но и значи за спортот. За прв пат Македонија игра на Европско првенство, а надпревари од првата фаза по групи ќе се игра во Лјубљана против Словенија, Финска, Турција, Русија и Белорусија. Времето денес беше сончево и топло, со мала до умерена облачност и со слаб до умерен ветер од североисточен правец. Температурите се движеа од 16 до 32 степени Целзиусови. УВ индексот изнесуваше 7. Времето утре ќе биде сончево со умерена облачност и со слаб до умерен ветер од североисточен правец. Температурите ќе се движат од 16 до 32 степени Целзиусови. УВ индексот ќе изнесува 7.
Тоа беше последната информација во денешните вести. Пријатно!